YouTube го лансираше Premium Lite во САД за 7,99 долари месечно. Оваа претплата со пониска цена ги отстранува рекламите од повеќето видео содржини, но не вклучува YouTube Music и други премиум функции. YouTube објави дека неговата поприфатлива опција за претплата, Premium Lite, сега е достапна во САД за 7,99 долари месечно. Овој план им овозможува на корисниците да ги гледаат повеќето видео содржини без реклами, вклучувајќи клипови од игри, мода, убавина, вести и други категории. Сепак, рекламите сѐ уште ќе се појавуваат на музичката содржина, видеата на Shorts, како и при пребарување и прелистување на платформата. Романската Централна изборна комисија ја отфрли кандидатурата на екстремно десничарскиот политичар Калин Георгеску за повторени претседателски избори, што предизвика судири меѓу неговите поддржувачи и полицијата. Полицијата, според локалните медиуми, употребила и солзавец. Има и повредени како меѓу полицајците, така и меѓу демонстрантите. Поддржувачите на Калин Георгеску фрлаа камења, петарди и шишиња кон полицијата. Јутјуберот Самбуха објави интересно видео во кое откри како постепено се заменил со AI верзија на себе во текот на целиот месец, предизвикувајќи ги гледачите да проверат дали го забележале тоа. Во неодамнешно видео, тој изјави дека никој нема да забележи како чекор по чекор го воведувал вештачкиот интелект во својот канал. Неговите 9,2 милиони претплатници ги информираше: „Ова всушност ќе биде тест за тоа колку далеку можеме да одиме пред публиката да свати дека се заменувам со AI.“ Стотици илјади луѓе во австралиската држава Квинсленд останаа без струја откако ослабената тропска бура Алфред донесе силни ветрови, обилни врнежи и предупредувања за поплави. Според податоците на компанијата за дистрибуција на електрична енергија Енергекс, околу 316.540 корисници во југоисточен Квинсленд останале без струја, а најтешко е погоден градот Голд Коуст. Повеќе од 112.000 жители останале во мрак, пренесува Reuters.